и подарив еден мал цвет, темно лилава боја, и го ставив помеѓу увото и косата. Седнати двата наклупа, замижа. Ја стави нејзината глава над мојата нога, трепереше со очите, погледот и луташе некаде далеко, се слушна воздишка. Цветот го скинав кај градскиот сад, само таму тој никнуваше. Беше единствен помеѓу сите кои беа разлеани во друга боја. Помина едно чиче со брчки на лицето и со 90 на години наплеки. Се насмеона. Го виде цветот на незиното уво, ми ја стави раката на рамо и ми дошепна. Синкова, на ова место имав дуќан. На ова место секој ден вадев лепче. Тука дење ноќе шиев за битолчани. Му шиев костими и фустани, кошули најубави. Дојде таа. И ден денес не ја знам. Ми рече, соши ми еден фустан, темно лилава боја, најубава да бидам како битолска кралица. Изедов мера. Беше прекрасна, права дама со мирисна темјанушка. Си замина. Јас дење ноќе се забаталив, реков, мора да ја изненадам, да ја воскитам. Со ламба од газија ноќта ден ја направив, за да можам што побрзо да го стокнам, за да можам што побрзо неја да ја видам. Фустанот беше готов за неколку дена. Навезов и дрангули, но неја ја снена. Не помина ниту да ме запраша до кај работата. Останав денови во дуќанот, намерно не го затварав и ламба газијана не угаснав, само за да ми дојде, само за да ја видам, да украдам барем малку од нејзината насмевка. Помина долго време, помина години, фустанот остана надуќан. Дуќано на Пекмекс пазар го срушија. На тоа место сега нема ништо, само расти една темјанушка, таа која тие откина и на некого тага му завриша. Затоа, синко, не чекај како мене. Не ја оставај да биде тажна. Не ја оставај да лута со мислите. Бакни ја. Кажи и тоа што ти лежи на срце. Да не ти е мака никогаш, како што мене ми е денеска.